Овој пат дојдовме во Преспа. Поточно кажано, ги посетивме селата во Ресенско. Едно од тие села е и селото Долна Бела Црква. Наминавме овде во селово да ги видиме мештаните и да видиме како и тие живеат во овој регион. И што се работи денеска? Ево, скапани јаболка фрламе. Отприлика колку тона имаш исфрлено до сега вака? На 60 тона, 20 тона. 9 денари е производната цена отприлика за 1 килограм јаболка. Рачуницата која ќе му ја удриме, немат ништо, во загуба, во минус. Да речам, јаболката оваа година не ојдо никако. Сите срцата му се веќе испукани. Ја не знам како луѓето дишат. За оваа година јаболката ни беа многу убави, класични, здрави, поготово Ајдарет. Имав убав, 670 набрав одбрана роба, ама од 17 тона излего 10 тона здрави. 7 тона ми ојдо фира, шеќеросано и скапано. Колку ти, да речеме, си во загуба оваа година? Потрошна имам јас на 3,5 хектари, околу 10.000 евра, препарати, ѓубрива, трошоци на нафти, можеби и повеќе ќе отидат. А рачунате се колку се на тие 50 тона земени, негде околу 15-тина илјади. 15-тина илјади, ние воопшто немаме пари за наредна сезона. Кај внук ми од брачед се задолжив 1200, 1500 евра. И сега јас тие пари не можам да ги вратам. Одам на банка да земам кредит, вложувам имање, не ми дават, вика, ти си стар, има 75-6 години, 73 години, не ти следува. Два пати ојдов во Битола, ме вратија, ето баш вчера бев и си дојдов со прстот во уста, си дојдов и сега не знам што да речам. Новата реколта, сезона за работа излегува во полето. Сака прскање, сака орање. Да, сакат орање, сакат прскање. Сега ќе морам да молам, пак внук ми да го молам да ми дават на заем, да ми дават препарати, па така да прскам. Ако не ми дават препарати, јас со пари да купам не можам, така ќе ми остане земјиштето и готово е. А иначе јаболково се живее, само најбитното е властите да најдат пазар. Ние наше да го обработиме и да го произведиме. А продажбата е најголемиот проблем кај нас. Влеговме, речиси, во сите 50-тина магацини, како што ги нарекуваат селаните од Долна Бела Црква. Да ги видиме јаболката кои што останати се непродадени. Мештаните велат дека овие јаболка ги очекуваат купците да дојдат да им ги откупат по 1 денар од килограм. Ако дојдат, ако не, викаат, до крајот на месецов и овие ќе ги исфрлиме.